Досега се откупени над 15 милиони килограми тутун, а договори од купувачите има склучено за 22 милиони килограми, но тутунарите велат дека нема да се исполнат овие очекувања, затоа што годинава родот бил намален. Просечната цена според Државниот земјоделски инспекторат била 194 денари, со која тутунарите не биле задоволни. Ние како тутунари со таа цена не сме задоволни затоа што многу се покачија трошковите за живот и репроматеријалите и затоа за наредната сезона ги повикувам сите тутунари и сите заинтересирани страни во тутунопроизводството да се обединиме, да застанеме заедно, да се избориме да се покачат цените по класи. Инспекторатот е на терен, многу ретко некаде има некаде забелешки, претежно се тера без поголеми некои забелешки, откупот течи нормално. Од Сојузот на земјоделски здруженија велат дека за да немало во иднина повеќе незадоволство кај тутунарите, протести и разни обвинувања, потребна била итна измена на Законот за тутун, во делот каде поголеми права ќе му се даделе на Сојузот при договорањето и утврдувањето на цената на жолтото злато. Бараме прво до Министерството и со самите измени на законот, за да имаме поголеми ингеренции како Сојуз, за околу формирање на цени, околу измени на правилници, за да можеме и ние да бидеме главни учесници во измените. Затоа што се приватни компании, пазарна економија, многу досега со постоечкиве правилници и закони ние не можеме да делуваме многу, затоа ние ќе бараме да се изменат делови во законот, за да можеме ние да интервенираме и додека Сојузот не даде согласност за потпишување на договори, за да не може компаниите самостојно, како што беше досега, да си потпишуваат договори. Инаку, според тутунарите, ако се продолжило со оваа динамика на откуп, тутунот ќе бил откупен до средината на февруари.